Почитувани, проектот на Канцеларија за комуникација со граѓаните започнува со реализација во 2003 година од страна на Собранието на Република Македонија, со помош на NDI, USAID, IPD, ЗЕЛС и Швајцарската агенција за развој и соработка. Како најзначајна претставничка институција на демократијата, која ги застапува интересите на граѓаните и ги заштитува нивните права, Собранието проектот го спроведува сѐ со цел да се поттикне учество на граѓаните во неговата работа. Како интегрален и функционален систем на Собранието, Канцеларијата за комуникација со граѓаните обезбедува и одржува демократска практика на отчетност и консултација на пратеникот со граѓаните во врска со законодавниот процес. Целта на оваа канцеларија е да им одговориме на потребите на граѓаните, да ги информираме граѓаните за парламентарните активности и да им овозможиме на групи или поединци да влијаат врз креирање на политиките. Како на ниво на Република Македонија, така и на ниво на општина Куманово, Канцеларијата преку комуникација на граѓаните со пратеникот го зајакнува капацитетот на работата на Собранието на Република Македонија и го зголемува учество на граѓанинот во процесот на носење одлуки и креирање на политики. Канцеларијата за комуникација со граѓаните е целосно и ефикасно интегриран дел од Собранието на Република Македонија. Како интегриран дел од Собранието на Република Македонија, во Канцеларијата за комуникација на граѓаните на пратеникот Јордан Пачков, граѓанинот како поединец или како граѓанско здружение можат да остварат средби со пратеникот Јордан Пачков, да предлагаат свои идеи и мислења за одредени законски решенија или пак да побараат помош за проблемите со кои се соочуваат граѓаните од општината Куманово. Бројот на лица кои досега оствариле средба со пратеникот Јордан Пачков е исклучително висок, додека пак одзивот на граѓаните за средба со нивните претставници во законодавниот дом е уште повисок. Канцеларијата за комуникација со граѓаните на пратеникот Јордан Пачков во општина Куманово се наоѓа во Национална установа Центар за култура Трајко Прокопиев, прв кат, со работно време од понеделник до петок од 9 до 14 часот.